Покрај булеварот 8 септември беа засадени 42 висококвалитетни садници јавор, а во средишната жардиниера на булеварот беа засадени 20 садници бреза. Со ова засадување заврши пролетната акција на градот Скопје за зазеленување на главниот град. Градоначалникот Петре Шилегов информираше дека оваа пролет заедно со општините се насадени над 4000 садници висококвалитетни листопадни дрвја, а есенва се планира садење на уште 8000 садници, со што градот ќе ја заврши годината со над 10.000 садници, а заедно со општините се очекува да се доближи до бројката од околу 20.000 садници. Шилегов додаде дека влогот во животната средина влијае на здравјето на граѓаните. Зазеленувањето останува на врвот на листата на приоритети на новата градска администрација. Ќе ја искористиме пролетта да го обновиме изгубеното зеленило и да обезбедиме на нашите сограѓани повеќе чисти, квалитетни зелени површини. Борејќи се за секој сантиметар на слободен простор, излегуваме од рамката на садење дрвја на јавни површини и садиме 40 листопадни садници во дворот на Центарот за рехабилитација во Капештец во текот на денешниот ден, со цел да им обезбедиме на нашите сограѓани повеќе зелени површини. На денешното засадување на дрвја присуствуваше и градоначалникот на општина Карпош Стефан Богоев, кој истакна дека во изминатите денови на територија на Карпош засадени се вкупно 155 висококвалитетни дрвја. Двајцата градоначалници изразија подготвеност за така наречената зелена офанзива да продолжи и понатаму. Од општина Карпош додаваа дека една од приоритетните цели на локалната самоуправа е зголемување на зелените површини во Карпош.